Почитувани, добар ден. Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата продолжуваат со превентивните активности со цел да ја зголемиме безбедноста во сообраќајот. Денеска сме во Охрид во периодот кога имаме бројни забави и кога сме, нели, пред новогодишните и божичните празници и во време на овие забави да апелираме никако да не се седнува зад воланот доколку претходно сте консумирале алкохол. Да не дозволиме со нашата неодговорност празниците да ни се претворат во некаква трагедија. Се разбира, Министерството за внатрешни работи ќе ги засили и акциските контроли, веќе граѓаните можат да ги видат полициските службеници на улиците и патиштата, за да ги санкционираат оние неодговорни возачи кои што не ги почитуваат правилата. Уште еднаш апелирам до сите граѓани да ги почитуваме правилата и прописите и особено никако да не седнуваме зад воланот доколку консумираме алкохол. Ви посакувам среќни новогодишни и божични празници и сите заеднички да придонесеме за побезбеден сообраќај во овој период.